После четиригодишната пауза, Рено повторно ќе го произведува Дастер во Индија. Првата генерација беше лансирана во 2012-та и одигра важна улога во развојот на пазарот, кој оттогаш многу се смени. Учеството на кросоверите порасна од 12 на дури 55 одсто, а купувачите повеќе не бараат само издржливост. И новата генерација ќе се произведува во истата фабрика од која имаат излезено 200.000 примероци на Дастер за локалниот пазар. Тој сега позициите ќе ги брани со три моторни верзии, на изненадување без дизели, кои се доста популарни во Индија. Основниот модел е опремен со еднолитарски турбо трицилиндричен мотор со 100 коњски сили, наредниот е 1,3 литарски со 160 коњи, а на врвот хибридната верзија со исто толкава моќност. Погонот во сите случаи е само на предните тркала, а цените ќе бидат за половина пониски од оние во Европа. Рено во Индија има мрежа од 350 продажни и 450 сервисни центри.